Да се прогласи елементарна непогода за житните култури на територија на целата држава поради сушата која предизвика намалени приноси на јачменот за 70 и на пченицата за 50%, а обештетувањето да биде 30.000 денари по хектар бара Асоциацијата на земјоделци. Како што информира денеска на пресконференцијата председателот на Асоциацијата Евтим Шаклев, барањето е доставено до Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство. Земјоделците не сакаат да имаат привилегии или повластувања, туку сакаат да се утврди фактичка та состојба со приносите на житните култури. Бараме комисиите формирани за штетите од градот и поплавите да ги проценат и штетите од сушата, истакна Шаклев. Според него сушата пустоши на македонските ниви, а земјоделците трпат големи штети, зашто родот ќе биде десеткуван.